премиерот Мицкоски, тогаш сѐ уште како мандатар, кога ги поднесуваше предлог измените и дополнувањата на Законот за енергетика пред некој ден, рече, меѓу другото, ова го правиме за во првиот и вториот блок цената да остане иста, а во третиот и четвртиот, ако има зголемување, да биде 1 до 2%. Дали се ова некакви реалистични бројки за кои што зборува Па уште ги немаме добиено Мицкоски? Тие ночните бројки од Ева на Хоум, да ги видам каква е структурата на потрошувачки по блоковите за домаќинства. Кога ќе добиеме, ќе ги видиме, ќе направиме напор да не предизвикуваме сега ценовни шокови, ние сме издржале потешки периоди. Ќе има зголемување или може и да нема? Као просечна цена ќе се движиме тука некаде да биде нешто минимално. Да нема никаков ефект, не знам сега, ако кажеме 1% зголемување, мислам дека не е никаков проблем за домаќинство. Може ли да се очекува намалување на цената на парното? Има сериозна можност да ја намалиме цената на парното во градот Скопје.